Почитувани гледачи, добар ден и добродојдовте во најновата работна сабота на 24 вести. Работно, но релаксирано, или како велиме ние секоја сабота, 50 минути време кога се опуштаме и релаксираме пред ТВ екраните, доста е со работа. Секогаш ни е потребно малку простор за одмор и за релаксација и за добар разговор и секако за квалитетни гости во моето студио, во мојата емисија. Но огромна чест и задоволство, иако знаете дека постојано се жалам дека не можам да донесам две дами во моето студио, денеска ми се исполнува желбата, изгледа дека ми тргна малце со таа моја желба да угостам две дами во мојата емисија, и тоа какви дами. Денеска во 24 вести во работна сабота, но огромна чест и задоволство. Весна Беби мама Петрушевска по прв пат во работна сабота и нашата драга Каролина Гочева втор пат. Некако. Да. На крајот од годината си ни гостинка, како да правиме ретроспектива како помина годината. Да. Па, нели минатата година, ова време отприлика пред концертот во Борис Трајковски бев прв пат. И еве сега, добро, случајно се погоди повторно. Супер, мене ми е многу драго што сте двете овдека, Весна по прв пат. Како си, Весна, добра те? Ете, долго време сакам да бидеш моја гостинка и денеска најдовме стварно соодветно друштво овдека да се собереме. Добро, јас со Каролина сум многу блиска, може би најблиска, и ние сме и фамилиарно врзани. Така да ми беше чест и што прв пат сме, нели бе? Прв пат, да. Да, обично гостинка она мене ми била, се малце чудно. Е, па тоа е, да. Нема да забрежам, ако нешто ќе попрошам. Ако, ако. Информација се свртам. Јасно. Нема, Весна е така препознатлива, она што на ум, тоа на друм, така, да. Така велата и така треба да биде. Луѓето треба да си кажуваат што мислат и како се чувствува. Нели ќе беше подруга? Да. Се ќе беше многу полесно. Затоа Весна има околу себе голем број на пријатели и луѓе кои што ја ценат и ја почитуваат. Весна, тоа со години луѓето го учат и го дознаваат дека со некои луѓе може да се биде искрени, да се очекува искреноста назад. Меѓутоа дојде едно време кога ми се чини дека не можеме да препознаеме кај луѓето со кое лице денеска станале и со кое лице ни се обраќаат. Знаеш како, Сања, јас сум тепано куче. Јас знам кој со како со кого можам и доколку можам, а тие со мене. Јас имам една премиса во животот. Можеш да ме сакаш, можеш да не ме сакаш. Но можеш да ме почитуваш. Затоа што цел живот работам, да ја почитуваат мојата работа, да го почитуваат мојот влог во обштеството, моите размислувања, моите действувања, мојата работа. Значи, можеш да ме почитуваш. Не ме сакај. А не можеш да ми кажеш нешто што е врзано за мојата професија, за мојата личност, за мојата работа. А покрај тоа што те почитуваат и многу те сакаат, луѓето, и Каролина како твоја драга пријателка, заедно постојано се дружите, Каролина, бевте сега последно заедно на концертот на White Snake. Да, како се забавувате? Одлично, супер. Добро, ние многу често се дружиме приватно на концерти, па скоро и секогаш одиме заедно. Да, така да, не знам, одлично се сеќаваш ли ти, Каролина, кога прва ти беше гостинка на Вис? Се сеќавам пред едно 15. Да. Тогаш приватно добро уште не бевме. Да. Малечка беше, Каролина. Леко беше сладка. 15-20 веројатно сум имала. Веројатно во првата вртела што така, првата сезона. Да. И мислам дека сум ти била на во сите серијали. Во сите сезони беше ти та по два пати. Па отвараше сезони, па ја чекав за да. Петар, па со вас, да. Па отвараше сезони, па ја чекавме да заврши, па ајде чеки. Значи, она беше привилегирана, не беше само тоа што привилегирана, него ај се прв пут јавно да кажам дека не сме ја чекале, па сме ја прашувале, па дали му... И за секојаш била третирана без разлика што ја многу ја сакам на изи приватно, ама стварно многу ја сакам. Секојаш ми е спочитувала професионално до крајот. И знаете како, ако друго е работа, друго е приватно. А ако и го почитувате вашиот пријател професионално и го издигнете на пиедестал, тогаш имате уште поклететен релейшншип. Го споменавме Тоше. Немидовно е секој интервју кое со вас се прави да се спомени и Тоше. И можноста за перцепција која имате кај луѓето кои што имаат можност да успеат и да бидат звезди. Весна, меѓу првите за нашата бајадира ги кажа најубавите зборови. Па јас само проценувам тоа што и ги мотивирам луѓето. Значи, јас навистина сакам да се дружам со успешни луѓе, затоа што успехот се храни со успех. И јас навистина сакам да имам Каролина до мене, затоа што јас сакам да видам, да го видам нејзиниот талент како се проектира и како јас пред години наназад сум била тука да ја поддржам и само сум тука да ја оплеменам со мојата добра мисла и многу љубов кон неа што ја имам. И така и беше и со Тоше. Мислам, он беше еден и единствен. Каролина имаше таа привилегија да се работува со него на турнеи, па дури единствениот, односно првиот дует на единствениот, после сме снимени уште два. Но
Три. Значи првиот дует го сними со Каролина и тоа беше прилично сладко, убаво. Кој ќе претпоставеше дека тоа ќе влезе на вистина во аналите на музичката историја? И кој ќе претпоставеше дека еве вчера беше на Вајснек, не вчера, пред некој ден, се извинувам. Вчера е веќе велатите знаат дека се релаксираме во сабота и ние ги оставаме да се релаксираат. Добро, вчера тоа не споделив со тебе, а денеска Бранка Костич ми пишала на Facebook, вика, знаеш ли кој највеќе ќе се радуваше на Дејвид Ковердейл, викам тош. И викам та Издислав, да, многу често ја пееш. И вчера помислив, ама затоа што со Каролина бевме толку залудени од Дејвид Ковердейл, знаеш, 60 годишен човек кој што енергија. Ја еве сеа сежам, многу боси поминавме, дури као од се вративме дома, сватихме колку беше тоа добар концерт. Така да, све е во препознавање, но е многу важно да ве препозна и артистот од другата страна, да сака да ве прифати. Да знаете, тоа значи дека да знаете да му придете, да знаете да го подигнете го кога треба и никогаш не демотивирате артисти. Затоа што артистот под предпоставка може и да не му е ден, не е тоа оправдување, но никогаш, барем оној вистинскиот големиот талент, никогаш не треба да се демотивира. И Каролина имала лоши денови, па никогаш не треба да се демотивира. Напротив, треба да се глорифицира. Оти на 2 милиона душу народ, малку сме. Малку сме, да. Каролина почна многу млада, 11-12 години, колку имаше на Макфест? 11, да. Јас се сеќавам, тука сме некаде генерацијски, се сеќавам тогаш сите чекавме Макфест, тогаш немаше луѓе на улица кога имаше Макфест, знаевме дека има фестивал и гледавме се појави едно девојче кој извонредно пее, секам, баш се сеќавам и како изреагирав дома на мојот, кам, видете шува девојче во знае да пее. Јас затоа што не знам да пеам, а сакам секогаш кога гледам некој кога пее и се сеќавам баш точно на тој настап и после на мамо пуштиме и на сите хитови. Да, тогаш да, тогаш Макфест беше на едно сосем друго ниво од сега, да, тогаш веројатно и такви беа времињата, не се ни случуваше нешто посебно во македонската музика, за да. Ја никогаш не сум те прашала како отиде ти на Макфест? Да, песна нешто кој то откри. Не, пред тоа бев на детски фестивал Сидо во Битола, да, кој исто така беше одличен фестивал, тоа беше. Сега не постои Сидо веќе. Не сум сигурна искрено. Тогаш беше рамо до рамо со Златна Славеќа, значи Наташа од Трето Три, не знам, Прва љубов, некои огромни хитови. Од тој фестивал излегоа. Тие неколку 4-5 години, 4-5 изданија има со тој фестивал. Јас пев на првиот Сидо 91-ва. И после тоа, сосем случајно, че толкаш добив некоја награда за интерпретација, така нешто, песна на Славе Димитров, знам дека пев. На Сидо? На Сидо, да. Тогаш ја правеше таа екипа, Славе Димитров, Кире Костов, тие автори кои што се легенди, нели, на во македонската музика. И неколку месеци после тоа, сосем случајно се јави Тодан Овачевски кај нас дома на телефон, нели тогаш имавме само фиксни телефони, да ги праша моите дали ќе дозвола да настапам на Макфест таа година, затоа што тогаш беше период кога се распаѓаше Југославија, голем број екс-јуд звезди не дојдоа на фестивалот и песната остана така. Требаше да ја пее некоја екс-јуд звезда. Не се сеќам точно која, да. Меѓутоа сосем поинаков текст имаше. Демо снимката која што ми ја пратија. Се пренамени текстот, нели, за мојата возраст, нешто, мислам, што можеше да биде тогаш адекватно на 11 годишно дете, нели, мамо, пушти ме, тогаш некој ран тинејџерски период. И така тоа се беше некако многу симпатично, без некој посебен план да се да претендира тоа да стане моја професија, нели, тоа што ми била јас само дете, ми беше интересно што еве ги запознав Тања Кочевска, Лидија Кочевска, кои предходно сум ги гледала на телевизија. И Игор Джамбазов, тогаш сите настапува на фестивалот, да. И едно прекрасно искуство беше за нас како фамилија тогаш, бидејќи бевме јас, мајка ми, татко ми, сестра ми, отидени во Штип. И стварно сам многу убави спомени од тој период, после тоа сум на половина. Имаше трима или данес? Имав трима, многу. Иако тогаш се пееше на плейбек, самото излегување пред толку публика. Самото тоа излегување пред толку публика, да, да, што толку луѓе те гледаат на телевизија. Не знаеш како да се однесуваш. Ја после се сеќавам, имаше фама една,
И ја сеќам тогаш и МРТВ имав некоја емисија, снимав серија, не сеќам. Но имаше некој забавни музички програми, каде што, еве, Каролина треба да е, малата Каролина, малата Каролина, е со кого? Само со татко дека тоаѓа, дека татко ја држи, татко ја носи од едно место на друго, ја вози. И тоа се сеќавам дека беше однака фасцинантно, но исто така се сеќавам дека немаше човек кој што не кажа лошо пее. Или дека е протажирана од некого. Не, не, се ја малава растури. Стварно не знам дали ја памтиш. Ја се сеќам у фармерки со мајче, собрано косиче, с дрвено и пе. И пе. Рапо е раден од аутфитите една. Четоците на кој што... Да, сега ме нато драго се сеќаваш. Па да, добро, нашема специфичен период беше тогаш. И за изборна песна, и за изборна гардероба. Сепак, знаеш, 12-13 треба се појавиш на телевизија. Не си ни да те нашминкат, многу не, ни да не те нашминкат. Малце ка се стави нешто карминче, па фризурчето вака изфенирано, па собрано. Значи, она една од тие причи, као шо Игор дете е глумец, ја добиш од 14 глумам ети. И ти си исто со Катерина Колозова на времето. Така, да. Заедно формиравме група театарска. Од тогаш играм на сцена. Но она е од тие приказни Каролина која што е као Джуди Гарланд, да речем, од мала почнала да... И тоа е што сега ете не може да се препознае. Родена токму за тоа што го прави. Гибната од Господ, велам јас. Даден талент и можности, ете се поклопиле коцките да... Она се има, Санја. Значи, ние имаме неколку музички звезди, пејачки, но она има се. Они кои ќе се појави, да речеме, и во Белград. Ја знам дека тоа беше сега да последниот Иван Ивановиќ е заљубен во наша Каролина Гуча, ама не знаме дека. Па Елена кому беше издавни не се пушти, така да. Така му стилот. Така му беше по македонки е нешто. Ма тие сите се по македонките него. Да, но Каролина не оправдува. Но Каролина се појави стварно му онака. А и кој ќе се појави како да одмерена е? Културна, не е хистерична, не е шизоидна, па не жал сега да рипаме, да скокаме по Софи, ајеве ме, мене слушнете ме. Стигнав. Не, и си имам. Онака да си го пратиш, да не се обрукаш. Дете во ја праќаме, не се брукаме, може да се спиеме. Не мора да гледаме, на реприза ќе ја гледаме. Коларац беше сведок на тоа што се случуваше во Белград, таа сцена таму каде што сите оние кои што и те почитуваат и те следат и ете преку Иван Ивановиќ неговото шоу, преку македонско девојче, сето она што со годините наназад заедно со Авалон го работите, го правите, успеа да дојдат и колку што разбрав од атмосферата таму како била, не си можела да започнеш следна песна да пееш затоа што овациите биле преголеми и аплаузот бил преглас. Па искрено во Белград, односно надвор од Македонија, повеќе ме знаат како на македонски. На македонски, да. Тоа е. Да, повеќе ме знаат како повеќе него ме знаат како попеачка. И сега ние од ново некако изминатите 7-8 месеци од како бевка Иван во емисија да го презентираме проектов. Добро, ајде направи пауза некоја 2 години, ако може да се нарече пауза, не сум се појавила со албум, ме немаше во медиуми надвор од Македонија. Значи сакавме да го презентираме комплетно од ново, значи како едно мое ново лице во музиката, значи бидејќи ова што го изведувам задни последниве година и пол со македонско девојче, еден сосема поинаков проект. И претходно сме се обидувале да ги вметнеме песните во на поп концертите, меѓутоа не знам, некако си барало тоа да си има една своја целина, значи ќе сме изведела некои 2-3 песни, меѓутоа не знам, тоа се создава некоја сосем поинаква атмосфера и затоа го направивме и вториот албум. Секако после огромниот успех во Македонија, сосем беше логично да се презентира надвор од Македонија, да. И но повторно нели беше предизвик да се објасни на луѓето дека сега нема да има ништо од попред репертуарот, дека е комплетно поинаква музика, комплетно нов стил на музика. И сите мои појавувања во јавност околу овој проект беа на некој начин да ги запознаам луѓето со тоа што ќе чујат на концертот. Значи, оние кои што ме знаат од претходни, кои што дошле поради тоа што ги сакаат, моите поп песни беа комплетно изненадени од тоа што го слушна. А исто така дојдоа и луѓе кои од љубопитно сакаат да чујат зошто баш Коларац, бидејќи е познато како простор каде што се одржуваат класични концерти на класична музика, джез музика, и тој еден поп изведувач не направил концерт таму. Баш го избравме тој простор, затоа што е
многу близо до до естетиката на македонска опера и балет, значи повторно ќе можат комплетно доживување да добијат на вистинско доживување. Да, да го доживат целиот проект баш како што треба, значи со акустика, со емоција, со таа интима која што го бара за добро да се презентира и затоа и реакциите беа такви какви што беа, знаеш, баш погоди сите во срце и во душа. И Карнеги Хол. И Карнеги Хол претходно со Дуке Бојаджиев како едно загревање, како едно навистина убаво случување за македонската музика и за промоција на она што во Македонија го има, заедно со Дуке Бојаджиев, со дел од македонската филхармонија на сцената, значи што многу луѓе сакаат, односно сите изведувачи верувам дека знаат што значи Карнеги Хол во светот на музика. А види, кај нас во Македонија се се релативизира душо. На Карнеги Хол некој будала ќе каже: "Добро, голема работа." На Коларац исто ќе каже: "Добро, да го." Знаеш, кај нас се се девалвира, се релативизира, ама добро е што има една Сања од 24 вести, па ќе не потсетите каде била, што направила и... Да, Карнеги Хол нема, имаме ние доста изведувачи кои што и таму имаат настапуваноци, како тука е Владимир Гарон, Четкар, Гаро, да, Симон, не ве сега Карнеги. Добро, да, да, сепак е, знаеш, е предизвик, е привилегија. Каква публика имаше во Карнеги Хол? Па имаше, мислиш дали беа македонци или... Да, да, имаше мешана публика, имаше нормални македонци, значи оние кои што сакаат, кои што разбираат што каков тип на музика ќе се изведе. И имаше и странци кои што го пратат програмот, значи концертите кои што се одржуваат таму, кои што пратат world music, нели? Да. Различни типови на, на музика, кои што се љубопитни да чујат што нуди секоја земја. Бев гостин нели на Дуке со нашата заедничка песна која направивме месец дена пред концертот. И публиката, значи баш мислам дека може и да се чуе на некои од клиповите кои што кружеа по социјалните мрежи дека имаше баш одлична реакција. Јас искрено не очекував, бидејќи добро, ајде, таму сум гостин, не е тоа мој солистички концерт, сепак акцентот е на Дуке кој што е носител нели на целиот тој проект. И искрено не очекував дека реакцијата ќе биде толку добра. Дуке ќе го видиме 2016-та овде со концерт, каде што секако веројатно дека Каролина ќе биде дел. Да, не знаев дека тоа веќе објавено, меѓутоа да. Објавено е веќе, јас барем го дознав од медиумите. Добре, добре. А она што е следно, каде што исто ќе бидеш гостинка, е сега 5 декември. Ми се чини, а, да, сега, со групата, да. Фонтана во Битола. Да, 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 и сега сум гостинка на, да, на Фонтана, имаат концерт во Битола, пред неколку години истим бев гостинка на концертот. Фонтана е секако Никол Чемицевски, кој што е дел од авторскиот, што е автор на Македонска девојче 2. И Благоче, кој што секако на кларинет. Да, Благоче свираше на првиот и на вториот. Супер, ги следиш сите концерти, претпоставувам, на Каролина со внимание. Знаеш ли да искритикуваш Весна некогаш за нешто во однос на сцена, на настап? Знае. Ама го прави тоа многу суптилно. Да? Не. Мајчински. Да. Мајче. Добро, Каролина имала доблест да ме праша уште на времето и која снимала реклами и која одела, да побара помош. Она е еден од тие артисти која што има широчини да каже: "Слушай, мене ми треба помош, само муабет, консултација." А всушност тој муабет е само подкреп и подршка. Да, ќе ја кажеш нешто што може да ја послужи, ама во суштина се работи за подкрепа и морална подршка и секако. Би сакала да ја најдам мана, искрено, последниве две години. Не може. Прво, како изгледа на сцена. Второ, ај шо има совршен стайлинг секогаш, но држењето, грациозноста ми се допаѓа во последно време од она девојче која што како порасна па до хипокрит, па преку концертите исто во универзална сала каде што се обиде или со Ребис да игра, па потоа во Борис Трајковски се сеќавам кај што го одржа последниот поп концерт на Изин. И тоа сега што го гледам. И сега што го гледам се работи за, знаеш како, кај нас многу често веќе се вулгаризира тој израз дива, но ако правиме муабет за грациозност, достоинство, доследност, точност, професионалност, тогаш може знак на еднаквост да ставиме дека тоа е Каролина и таа навистина го задржува својот тој епитет. Згора на се, што е исклучително умерена, исклучително внимава на медиуми како ќе каже, што ќе каже, значи она се претвара во еден вистински рол модел. Дури кога ќе видите на рекламни кампањи за вода, календар, автобуси, тоа не ви е вулгарно.
Дама со префинет вкуси, дама која што знае како треба. Испопалихме, сега ќе направиме една стана пауза. Да, сега ќе се договориме додека слушаме Чалгиска, која е транстаксиска, така да што треба да се превртат парите. Драги гледачи, вие уживате со Чалгиска и потоа се враќаме, продолжуваме со разговорот во Работна сабота. Hey,
Вашите омилени ТВ канали Fox, Fox Crime, Fox Live, National Geographic и 24 Kitchen. Од 1 декември се враќаат во понудата на Телекабел. Уживајте во најдобриот избор на ТВ канали, без доплата. Телекабел, пријател на вашето семејство. Таксират фестивал на 7 декември по 17 пат го презема градот со светската атракција Тучелос, великаните на авангардата Лајбах, пауер металците Сабатон, жестоките каталонци Ла Пегатина, култниот хип-хоп состав Саф со Тони Китановски Литл Биг Бенд и затворањето на 17-та едиција со лондонскиот дабстеп феномен Моудстеп. Твое време за скромни и секогаш раскошни 8 концертни часа или јадници луѓе на исто место и една единствена вечер. Преврти го Скопје наопаку на Таксират фестивал. Повеќе на taksirat.mk. Добре дојдовте во Македонија, земја во која секоја трета жена трпи насилство, а насилниците не се казнуваат. Земја во која жените жртви на насилство немаат соодветна заштита. Земја во која жените се кријат, а нивните насилници шетаат слободно. Македонија ја подпиша конвенцијата против насилство врз жените, но не ја ратификува. Подписот значи обврска, а обврските треба да се исполнат. Ратификувајте ја конвенцијата против насилство врз жените. Почувствувајте ја удобноста и топлината со Планика Трекинг. Во овој дел од сезоната многу луѓе ги мачи кашлица. Јас сум доктор Тајс и при кашлица препорачувам Мукоплант. Мукоплант има тројно дејство. Го намалува дразнењето, го втечнува густиот секрет и ги ослободува дишните патишта. Со Мукоплант замолчете ја кашлицата навреме. Традиционален хербален лек за деца и возрасни. Струмка и јас. Шо да ти расправам? Струмка. Традиционално освежување. Еве, не поче алгиска и кратки од блок реклами, се враќаме, продолжуваме релаксирано во работна сабота. Денеска не работиме, се релаксираме и уживаме. Весна Петрушевска и Каролина Гочева се моите драги гостинки, затоа останете тука каде што сте на 24 вести. Каролина, испопаливме во првиот дел, поделивме транзакции каде треба, да. Не, сега малце. Мораме уште малку до крајот на емисијата. Мајка ќе ја фалиме, сега како мајка секогаш знае да каже нешто мудро и нешто кое што сите сакаат да го слушнат. Јас најдов една изјава на Марлен Дитрих која што вели вака и така ќе го почнеме вториот дел. Идеалниот маж не пие, не се коцка, не гледа по други жени и не постои. Е, тоа. Се согласуваме ли со Марлен Дитрих и бисексуалка, така да ја разбирам за изјава. Зашто стана? О, душо моја, како да ти кажам, кога јас си престанав да гледам мажи, јас велам последниве 4-5 години сум мажена за своите деца, што и тоа не е нормално. Ама не постои затоа што кога го бараш идеалниот, нема никогаш да го најдеш. Идеалниот маж го создаваш ти во моментот кога ќе се влюбиш. И тукаш ги ставаш розовите на очар и ти мислиш дека тоа е така и дека тоа е вистинскиот. А после два месеца кој ќе ти прдне прв пат, викаш, еј, чека ми, ова не е така, ова не беше така, па на вистина. И тогаш, оп, пак ќе ги ставиш, се да дека следниот пат не ти направи нешто што, нели, како последица на твоето трпение се случува. Сметам дека жената не треба да е многу трпелива со мажите, затоа што тие тоа го злоупотребуваат. Мислам дека треба да биде многу дрска, отворена и безобразна кон мажот кој што е до неа и да не го залажува, леле, колку си ти најдобар, колку си златен, фин, не треба многу да го мотивира, оти мажите размислуваат со една хемисфера, душа моја. Они со другата ја користат на фудбал, на тенис, на ракомет, на пиво, на други жени. Ова еднава што ви употреблива под дома, треба малце да како пластелин нонстоп да ја масирите, да направите форми од неа. А таа како риба треба да бега во раката, за да биде секогаш интересна, веројатно.
Жената ли? Жената. Па вие може да се качувате на зависи, ако него му станете здодевна еден момент, вие сте здодевна за него. Тоа е машки свет. Да, да. И тоа е окей, тоа е све легитимно, супер. Ами исто така мора да си даде жената еден простор каде што ќе каже окей, ти мене си ми досаден, душо, чао. Ај значи, сега да видиме што така, оти, знаете како овде во Македонија има една традиционалност која што мене просто ме духовно ме затапува, а тоа е деме како тој што ќе го најде меден, тој е Господ Бог. А тој е ни Господ, ни Бог. Значи, тој има, тој треба брзо-брзо по кратка постапка да се реши, да му се скратат кринјата и да видиме што има друго да понуди. Оти најчесто... Шумово предавање имаме, Каролина, си слушаме. Оти немаат најчесто што да понудат и после втората, трета година брак и боли глава или фаќат швалерки. Тоа е, мислам, вие во Македонија, ја не познам некој кој што нема швалерка, ева може реализаторов тука, не, има, нема у стари, не знам, или немам појма, ама сите имаат и сите гледаат по одреден газ после долго време, така, односно после 2-3 години брак. Ето, дадовме една на висе многу ама сериозно, ја не помени, како да се малиш после некој кој не сакам сега да видам. А знаете што има друга, вика, бракот е нешто поради кое човекот секогаш се кае. Било дали да го склучил или да не го склучил. Не бе, јас не се кам, шо фино момче беше. Сега после тоа што се претвори, после не е ов проблем. Тоа е синдромот добар на мајот. Не добар дечко беше, не е проблем. Не, конкретно значи, овој мојот. Треба да се размислува. Треба се проба. Не, треба да се кажеш. Мислам, видете. Треба бе да пробате, па што ќе ви фали ако сте мажите и се разберете? Ништо. Голема работа. Сега јас постојат разно разни приказни после тоа. Јас имав тежок период, Каролина беше цело време ту мене. Ама па еве, сега сум супер среќена. Оти мислам дека требаше да се случи тоа како едно животно искуство. Мислам да не се случеше тоа, ја немаше да направам. Ја процветав после тоа професионално. Јас сега си работам три работи, си работам Fashionel MK портал кој што го уредувам и го менеджирам и сум супер среќна. Кога влегов имаше една читаност, сега има супер мега читаност. Имате наистина супер рубрика со жените над 40. Ма кажи што имам. Да, но да. Едве чекам на наполнам 40 да видам дали се стварно толку лови. Да. Тоа е дотеријал, тоа е на Елена Пандева целиот. Значи она го визионер беше за тој сајт кој што пред неколку години отворило. Кога никој не пишува за мода, жената визионер, бам, ја ќе пишувам. И ја дојдов улетев у момент која баш требаше да се крене, да се промовира, убави луѓе да се соберат и се сите сакаат да дадат изјава интервју за Fashionel MK. Притоа не е инфициран, не е таблоиден, убави работи правим. Тоа е едно. Второ, немаше да играм толку многу представи. Па немаше сега да се вратам на телевизија. Значи, многу бај работи ми се случуваат. Е, сега немам дечко и објавив оглас. Да, видов дека има си субвенции има за дечко тоа кога. Да, разбира. Не мора да има субвенции. После емисија, ва? Разбира за све што е знак. Никој нема да ми сори. Али окей, еве се пријавам и да трепкам едно 6 месеци, можам, не е проблем, ќе трепкам само. Ќе кажеш нешто? Не. Ако ме прашаат, да, па 6 месеци. Да. Нема 6 месеци бе толку добро. Добро, па тоа е веќе стабилна врска што. Вика? Да. 6 месеци веќе се сметат за стабилна врска. И па најде да ми кажеш. Јас сум све со долги врски. Она е све со долги, па има пауза. Има 2 години дечко, па 2 години пауза. 2 години дечко, па 2. Така си она у период. Не треба да биде човек сам со себе некое време. Испод 2 години него ни сметам за врска. Така, кажи. Не разговарам. Кажи ли време за поминали 2 години кога треба еве веќе време да започнеш нова врска? Опа, да, поминала. Бирам многу девојче во моја бира. Иде и до Белград и до Љубљана и до ова и Америка прати. Тој може тука некаде. Во авион некој да загледа барем нешто, да тие пасоши тој што проверува. Во авион спијам, мајка. Треба да ја памеви, ја испративме сега, никако да најде симпатија, види што ми е убава струја. Да, преубава и прелепотица. И ја вон го препознам. А да ми каже за еден. Прелепотица. А вон ја препозна убавината, одма минувам темата. Да. Добро, нема врска со убавина, нема врска со... Не знам сега, со некој луѓе се спојуваш. Поради одредени, не знам, поради одреден момент, таков бил моментот, нели, таков бил, не знам, такви ви биле интересите во тој даден момент. После некој време кога ќе престанат да ве врзуваат тие работи. Нема, морам да кажам дека Каролина ги откачува сите. Е, тајна ќе откријам на државава, ти многу сака да знае. Она сите ги откачува. Не е точно. Да, фатална. Не е точно. Фатална.
Позаплачат патат. Значи, добро, после емисијава ни јас, ни ти. Немојте да ме скарам ја во емисија. Да ти продолжиме таму тоа што јас таков да го пустам како за прашање. Не, многу сум фина во врска. Стварно сум многу фина и многу сум посветена. И посветени, многу е духовита, не и бегат како... Знаете како кој ќе фати некој дечко, па се губи, се претопува во тој. Не, не, он е многу духовита, отворена. Стварно, супер е. Кероле, кој има дечко. Па дај за мене да ме во сега стави тука во емисија. И ти не беш да човеке. Ти да ме се фрлим ово од газелава. Ај, да живеам се по убава, Сања. Да, Сања, да, да. Благодарам многу. Кога станува збор за убавината и за негата, напоменав дека и Авон тоа го препознал, тука беа Марија Шарапова, Ирина Шајк, Ферги и меѓу другото сега ја имаме ние и нашата Каролина како заштитно лице. Како стигна до таа соработка? Им текна дека македонско девојче е најубаво девојче на свет и ја зема Каролина. Па соработката на нивна инициатива. Ја за конкурирам за бабо. Кој ќе прават за така постари баби, мајки баби да ме земат мене. Немаме брчки. 40 and new 20s. Ти тоа го пишуваш. Така, не бе не ова за 50 и 60. За едно 12 години. Сега е Каролина тука актуелна. Да. Ова, значи, за соработката за Авон, на нивна инициатива, после некоја интерна анкета меѓу нивните представници, ме избрале мене, не контактира и многу брзо се договориме. Имаше душо и други претходно, сега да не спокривам имиња, мислам дека имаше други две водителки, беа чинам. Но, у Фешенел, пака ние ставивме наслов «Новата љубов на Каролина Гочева». Тоа беше статија, прочитана, но, значи со шеро, многу, многу, многу висока бројка имаше. Што значи дека името во маркетиншката кампања завршила работа. Особено и плюс таблоидиот момент. И после љубовта. Нема, отаков беше целата кампања и беше љубовта на Каролина, нели, тој дечкото. Љубав, кода, ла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 лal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 
гна. И во Полска била и панк. Ти го избрав, да, имаш ти го избрав? Да, јас си го избрав. Ти го бираш? Па гледаш да на слика, знам да избрам. Па имам да. Тоа, девојчето, па како? Многу убав дече. Да. У контакт се? Нормално дека не сме. Не, па да видиме, да дојде, да не види. Не за тебе. Не знам, може да е наредната кампања, кај снимаме повторно со него, не знам. Да, ако ми како помина во... снимањето и како... Не, снимањето како снимање, цел ден бевме таму. Секој си го работи својот дел. На многу високо ниво беше снимањето, вистина. Предходно сум имала соработка и за еден Head and Shoulders, да, во Букурешт, кое што беше нели, на прво снимање од да е на такво ниво, значи со таква сериозна екипа. Сега повторно ова беше, значи со сериозна екипа, со стилисти, фотографи кои што се на светско ниво, значи кои што ги работат сите кампањи за Avon. Целата таа недела или две недели се правеа сите кампањи во Полска, во Варшава, која што е седиштето на Avon за Источна Европа. Значи цел ден снимавме по 12 часа. Меѓутоа имаш кога имаш некој кој се грижи за буквално за се, се внимава на точно како ќе биде наместено светлото, шминката беше минимална, јас дури не беше јасно како со толку мала шминка ќе рекламираме шминка, да. Меѓутоа финалниот производ, значи со тоа баш многу е битно, нели како ќе се намести светло, како ќе биде целата таа поставка, значи кај што снимаме, значи внимаваа до светот каде ќе биде поставен, до каков ќе биде, каква ќе биде софата на која што седам, значи буквално се внимаваше на секој еден детаљ на кој не би се сетил, значи да обратиш внимание. И затоа и продуктот беше таков како што е светски продукт направен. Ти претходно ги имаш користел на производите и веќе ти беше јасно. Да, сум ги користела секако, да. А сега си зашто лети на Attraction парфемот, така? И на Attraction парфемот, да, парфемот го немав. Парфем не сум користела претходно од Avon, сега да го користам Attraction. И привлекуваат ли тој парфем мажи? Немој тоа прашање. Еве мина многу сака Avon креми, спа, чоклитово, не? Имаат стварно супер, имаат супер шминки, одлична палета, имаат на сенки, имаат одлични сјаеви за усни. Значи, лук шминката која што сега ја рекламирам, исто и предходно, сосем случајно ми дошла во раци, сум ја користела и
стварно е одлична. Супер, супер одлична кампања. Знаат луѓето да препознаат квалитет. Дај, Боже, амин. Да, не е само овој бренд кој што секако да само позади Каролина. Весна, отворена си, многу си искрена. Ти пречи ли некогаш тоа во твојот карактер? Си посакала ли можеби да не си толку отворена и искрена со луѓето? Не. Никогаш. Па јас се будам и се кажувам. Ја на моите деца се будам и им кажувам што треба. Не можеш ли такви да бидат и Мина и Кирил? Дали си тие доволно отворени и искрени? Да, се, се. Оти нема друг избор во животот, освен да бидат вистинити и да бидат доследни на својата личност, да бидат отворени кон луѓето, да не лажат, да бидат вредни. Тоа е најтешкиот пат го одбрав јас да ги воспитам моите деца. Али стварно се златни деца. Стварно се златни деца, неверојатно чисти души, јас ги познавам многу добро од малечки. И ретко чисти деца и многу ми е мило што ми се толку близки. Јас ги чувствувам како нева, како и мои деца бидејќи ми се пораснале. Мина черевка на Каролина. Киролча. Киролча. Дека чешка сиска. Киролча, кажам нешто. Ќе на роденден ќе ми дојде. Киролча. И рекла: "Што да ти купам за роденден?" И ми не рекла: "Ај, многу имам партали, не ми купувај. Нешто друго." Само не мој гардероба. Не знаеш што да правиш. Стварно имам премногу, мајка ми многу ми купува. Само тоа немој, нешто друго. Срце. Срце да многу. Да, искрена таа љубов со деца. Секако Каролина многу близка и постојано сите знаат колку твоја голема љубов е твојата внука. О, да, да, да. Да, стварно со внука ми поминува, моментално ми е на гости. Имам уште една внука која што е бебенца, има 3 месеци само. И се вика Линес, да. И меѓутоа Луција нели прва љубов, големка е веќе 4,5 години. Веќе сте другарки. Сме, да, не сме другарки, но ние сме неразделни. Вчера цел ден доаѓаш со мене, ја носев и на фризер, па ја носев и кај дадарче малку да ја нашминка. Баша права девојченце, која што ги сака сите женски работи, сака нели шминки, сака... Завчера бевме во шопинг, купувавме работи, некои што сака да пробува твоја гардероба, светки, сигурно. Да. Најубавата фотографија од пред моб е на скали со незиниот фустан. Ја кам ова би го стајала у каталог, на плакат би ја стајала. 2-3 дена веднаш го облечав фустанот, сега вика цело со чоколадо покрен. Тој висти од белиот од лани. Цело време во плакарот мој ги отвара штиклите, се качува на штикли, а пази да не падне. Да, не падне. Мегутоа не дозволуваш се и низија, веројатно се е дозволено. Да, се е дозволено, да. Дури повеќе што треба. Али такви се тетките. Зато е тетка, една е тетка. Да, мајката нека поставува правила, кај тетката нема. И ја помисли вчера, која прашував Сандра, и не снели бебево и си вика, кој ќе порасне. Има да и се смучи од не да и се Инес. Има сите дечковци да ја научат, да ја кажуваат, на свадба ќе ја пеат. Тоа има, кој беше не си, окей, друг. Следеќи. Везна, преку 130 изведби на господја министерка. 139 веќе. Па ти си во една поголема улога од било која министерка кај нас овдека во државата со поголем мандат. Вие што се сеја министерки, ја не ги есапам. Ти е прво не значуе живка. Живка да си, треба да знаеш да ти верува публика од 730 луѓе се вечерта на представата. Второ, според, мислам дека е веќе 100.000 бројката на гледна публика која што дошла да ја гледа министерка. Можеше да биде досега и 200-та изведба да ја става како што треба, да ја става 3 пати месечно, 4 пати, оти министерка секогаш е распродаден. Затоа што луѓето, мене кога ќе ми пишат, вели, ќе дојдеме вечер по 8 пат да ја гледаме, тоа значи дека они били на други представи и по други театри, ама пак си дошле, оти 3 саата не идат до тоалет. Оти ме забавно се смеат, убаво има па и нови моменти, министерка не останува имуна од случувањата кои што се секојдневни е наше, така да ја имам коментар за сите, за сите. Добро, сакам едно нешто што исто го сретнав пред некој ден во медиумите. Игор Джамбазов, Тони Михајловски, Весна Петрушевска. Онаа тројка која што жари пали од секогаш каде ќе се појави, се спојувате повтор? Да, ќе правиме представа. Мојата идеја беше прво Игор да се опрае.
да е жив и здрав, прво, да во се врати, да, во формат. Тоа му го посакуваме сите и сите го чекаме да го видиме повторно. Не, се, ти го гледаме прв пат кај Тамара на концерт, ти го видиме, па после на 20, мислам, нека беше 26 декември. Така, во Метрополис има концерт, се врати на проби и тој рече вака. Ја завршувам книгата која што треба да има промоција во декември, го завршувам концертот и постоја Петрушевска може да правиме представа. Имаме 2-3 текста во опција. Е, сега, идејата како да го вклучиме. Тонија, дека беше ветено од една страна, дека Игор рече, јас кој ќе се вратам со Тони, се не може да му одбере. И се согласивме сите тројца дека треба Тони, затоа што не знам дали знае што и магистрира режија да. Кој и ќе на мое огромно задоволство ќе не режира и може да замислиш колку тоа ќе не би дубаво на проби на генерални пре пак ќе се па ќе се смееме па ќе се скараме па некој текст нема да научи па некој ќе научи па ќе имаме па ќе не биде напорно ноќе плус ме сите ноќни птици претпоставувам дека ноќе ќе работиме едва чекам и тоа ќе биде уште од сега да пуштиме карти во продаж па ќе биде распродадено сигурно дај ние први ќе земеме веројатно по некоја карта. Вие ќе дојдете на премиера. Каролина, одиш често во театар? Одам да, на мајка сите представи сум ги гледала. Како ти се обрекам со мајка цело време? Да, сите представи на Весна сум ги гледала, обавезно сум на премиера. Да, обавезно. Да, не можам на премиера на втора, трета ќе дојде. Да, така да. Супер, тука сме. Исто така и зетот мој е глумец во Битолски театар и верчиш така да и кај него сум редовна, така да одам. Супер. Доаѓаме попорека кон крајот и на денешната работна сабота. Каролина, што можеме ново да очекуваме? Се подготвувале нешто ново? Се имали период кога малку ќе одмори, затоа што на вистина цела година ти беше исполнета со концерти, со настапи, значи низ Македонија, Карнеги Хол Америка, Србија. Сега, да, како период те очекува? Да, беше исполнета година со професионални обврски. Веќе се размислува на нареден проект. Кој веројатно повторно ќе биде во овој стил, бидејќи едноставно тоа е што она што најмногу луѓето го сакаат, да. И секако дека треба да го следиме, нивниот вкус. Јас се чувствувам одлично дека го изведувам тоа и сосема логично да направиме уште еден таков албум. Нема да се вика Македонско девојче 3 секако, ќе се смисли некое ново име веројатно. Го направивме, значи на последниот албум го именувавме Македонско девојче 2 за да се спојат нели двата етно албума. Може би во меѓувреме додека да се појави бидејќи нели тоа е процес на работа, сигурно уште цела година и нешто треба да помине додека да излезе. Може би ќе се појави со некоја поп песна доколку ми улета нешто добро, нешто доволно квалитетно. И не знам, мислам дека кажав. Супер, останува да видиме, да очекуваме нешто ново, секако да уживаме до тогаш во она што до сега е создадено. Оние кои што не ги погледнале Вирджинија Вулф, господја министерка... Не, уште 6-7, само сега нема, сега има премиера на Булгаков и Иван Поповски. Мајсторот и Маргарита. Да, и, тој, и мислам дека ќе трае нешка, не играм таму. Маратонска представа ќе биде. 20 вика дека ќе трае, оке, нека идат, нека ја видат. Ја мислам дека ќе идам да ги гледам некој генерална, за да може да се прошетам по театарот и нема, јас искрено возрастна сум, да не речам стара, не можам толку да гледам толку часовни представи. Така, до тогаш ќе секако ќе очекуваме, ќе бидеме дел од концертот. Сега ми на следен проект ми ова со Игор, сакам. Оти, знаеш како, јас имам над 70 улоги одиграно. Сега на вистина ми интересира да работам оно што јас сакам. Со уживање. Не сакам да сум во репертуарски калап. Доволно е министерка и Вирджинија Вулф како репертуарски калап. Другото сакам малку да си раширам крилје, да си играм оно што на вистина сакам јас да играм. И да си тоа уживаш и во времето да. И во се. Јас сум дете, глумец, јас све сум одиграла. И сега сакам да си играм оно што јас сакам со луѓе со кои што јас сакам. А има ли нешто што би сакала да го одиграш, а досега во сите овие години изминати не си го одиграла? Не, не постои такво нешто. Марта ми беше, од кој се плаши од Вирджинија Вулф. Мисто желба, Живка ми беше од дете желба. Никогаш, знаеш како, јас сум глумец, што никогаш не сум посакала да играм Јулија. Јас сум исто една од тие глумици што не сум сакала да играм Офелија. Но ја не искам патетични ликови, не искам некои кои што се на прва топка препознатливи. Ја сакам да истражувам. И да очекувам изненадување секогаш дека тоа ќе биде полн погода, како што и самата кажа, доколку сега ги пуштите картите, ќе се распродадат Игор, Тони и Весна да. На едно место, тоа мора да биде полн погода. Од друга страна, душа доста не е веќе само они носат да, овакви, онакви звезди да ги гледаме, па тоа е, знаеш, тоа е навистина си. Ние си имаме наши звезди, јас секогаш сум за тоа. Глумци. Да.
супер глумци, супер пејачи. Штета што дојде време кога кај нас ќе кажам политичарите се поголеми звезди од оние што треба да бидат. Да. И заедно ќе работиме да станат. Ти треба глумците. Тука да работиш, ти треба да продуцираш, ти треба да промовираш. Значи за тука сме виновни, ние сме дозволиле политичари да ни се на насловни страни, барем да се убави, мислам. Така е. Барем да имаме некои згодени да го гледам секој ден. А на кој политичар би му отпејале среќен роденден? А сум ја подпејала на Тито Петковски, тогаш таа функција ја држеше таму, на еден глумците пеат, а сега на кого од овие нашиве што се? Па би било интересно од нашиве да знаеме дали има некој што би заслужил да му ја отпеете. Не, ја по лепота ги гледам се, лепота, тоа да. Никој не заслужил искрено, ни позиција, ни опозиција. Ама по лепота. Вака, кој ми е да... Тешко прашање. Нели нема некој нака да ти речеш да ти се лица лелеш изгоден овој политичарот и би му дала песна да му отпеам. Нема таков, мислам, како ти кажам, и нема, шо знам, нема, стварно нема. А, овој Никола Поповски беше министер за надворешни, тој шо личи на Никола Димитров. Да. Епа на тие двајца, окей, може, убави се. На сладки си баш кај си личат, па ако ги сгрешам, нема да имам после проблем. Мене ми беше навистина забавно со вас две денеска во работ на сабота, штета што бргу помина времето и што треба да завршиме. Верам дека ќе имаме можност повторно да се видиме во некој поубави услови сега. Ете за представа за следен проект. Да, супер. До тогаш ви постакувам се најдобро, професионално и приватно, да уживате и ете пополека доаѓаат и празниците, па полнете се со позитивна енергија и бидете секогаш расположени како денес. Драги гледачи, вам ви благодарам за вниманието со кое што ја следите денешната работна сабота. Завршуваме повторно со една изведба од Каролина Гочева, Те видов, тебе се заљубив, народна изворна која што таа ја испеа на концертот во Македонската опера и балет. Уживајте, останете со програмата на 24 вести, а репризата е недела 21 часот. Пријатно. Глас твой.
kvalitetni.